Почитување. Ви се обраќам за јавно да ја подржам акцијата Обој го светот во Портокалово за 16 дена. Акција чија цел е да се сврти вниманието на целото наше општество за елиминирање на сите форми на насилство врз жените и девојчињата. Изминатава недела Портокаловата боја стана боја на солидарност и подршка на правата на жените и девојчињата кои се неотуѓив дел од универзалните човекови права и правото на човечко достоинство. Жената е столб на семејството и нераздвоен дел од политичкиот, општествениот, економскиот и културниот живот во Република Македонија. Должни сме да го почитуваме и унапредуваме правото на жената да се образува, да го живее својот живот и да ги подига своите деца со љубов, сигурност и достоинство. Достојниот маж, сопруг и татко се бори против сите форми на дискриминација на жената, против неправдата, насилството и угнетеноста. Како претседателно и како сопруг, сакам да ги повикам младите и старите, мажите и жените, јавните личности и невладиниот сектор активно да се вклучат во кампањата која повикува за стоп на насилството врз жената сега. Ве повикувам заедно да го мобилизираме јавното мислење, да ги охрабриме онеправдените и заеднички да застанеме против дискриминацијата врз жените. Да застанеме против предрасудите, обичаите и стереотипите. Активностите не застануваат на 16-тиот ден од кампањата, туку продолжуваат. Борбата против насилството врз жената треба да трае 365 дена во годината.